По повод 1 мај, Меѓународниот ден на трудот, денес до граѓаните се обратија и од двете најголеми политички партии во државата. СДСМ како единствена автентична социјалдемократска партија секогаш била на страната на работниците. СДСМ е партијата која обезбеди повисока минимална плата и постави методологија за сигурен и континуиран раст, што денес резултира со минимална плата од 22.500 денари. Нешто што беше незамисливо до пред само 7 години. Покрај тоа што ја зголемивме минималната плата, ги зголемивме и платите во најсуштинските сектори: образованието, здравството, безбедноста, негата на деца. Ги покачивме и пензиите за да се осигураме дека луѓето ќе имаат доволно средства да се ублажат шоковите што ги донесоа кризите. И нека ни е честит големиот денешен празник, 1 мај, Денот на трудот. Денес работничките права се прекршени и погазени. Државата многу малку води грижа за тие кои создаваат и се рабетат на нашата економија. За мобингот врз работниците многу ретко се зборува, но најголемиот проблем се платите кои ги изеде инфлацијата. Тие не се доволни ниту за половина од потребната потрошувачка кошница. Проблемите се многубројни, но решенијата мора да ги носиме заедно и одлучно. Првиот чекор се промените кои мора да се случат и тие промени се во ваши раце. Заедно да ја направиме Македонија повторно силна, голема и твоја. Честит 1 мај, Меѓународен ден на трудот. Објави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски.